Основното училиште Никола Карев од Кочани во саботата беше домакен на најдобрите ученици од општинските надпревари по биологија од општините од источниот регион. Околу стотина ученици од 600 до 9 одделение има еден час за да ги покажат своите знаења од областа на биологијата. Натпреварот го следеше представник од Природно-математичкиот факултет група биологија. Тоа се ученици од 6, 7, 8 и 9 одделение, вкупно 96 ученици, кои што ќе ги распределиме во пет училници. Тестирањето ќе започне точно во 10 часот, ќе трае 60 минути, ќе заврши точно во 11 часот. Пошто на сцена стапуваме ние, ги прегледуваме тестовите и некаде од прилика за после два часа ќе ги имаат и резултатите. Да. Интенција и на владата, меѓутоа и на Министерството за образование, средношколците повеќе внимание да посветуваат на биолошките науки меѓутоа и на математиката, биологијата, хемијата. Се разбира, се разбира. Природните науки се дел нели од нашето образование. Ние ова тестирање го правиме со е, намера да ја промовираме биологијата. Нели, спремаме, да кажеме, подготвуваме идни студенти по биологија, кои што, еве, денеска, верувам, ќе се покажат во најдобро светло. Има ли интерес за биолошките науки? па јас би рекла да има водоволен број значи се запишуваат студенти, тоест идни студенти, нели кандидати и во задоволителен со задоволителен резултат понатаму продолжуваат и завршуваат студија. Во категоријата ученици од девет одделение најдобри резултати покажа Валерија Ананиева од основното училиште Славчо Стојмински од Виница. Кај осмито одделение најдобар беше Стефан Богданов од основното училиште Никола Карев од Кочани. Андрија Манасиев од седмо одделение од основното училиште Никола Карев го освои второто место. Високи резултати од ова училиште покаже и ученичката Марина Николова од шесто одделение. успешните поединци по одделенија ќе земат учество на републичкиот надпрвар по биологија кој ќе се одржи во месец мај во Скопје.